Недостасуваат докази. Може? Значи заврши цензурата, може да продолжам. Токму денеска на светскиот ден на слободата на медиумите за момент во клубот на пратеници откажа озвучувањето. Тогаш кога по пригодното обраќање на домакините од владата почнаа новинарските прашања. Светот денеска го одбележува по 26-ти пат меѓународниот ден на слободата на медиумите. Според најновиот извештај на Репортери без граници, Македонија се наоѓа на 95-то место од 180 рангирани држави. Иако Македонија напредуваше за 14 места погоре во однос на извештајот за 2018 година, сепак сите се согласни дека условите за работа на новинарите и медиумските работници и слободата на говорот се далеко од посакуваното. Просто е неверојатно дека како новинари се уште немаме колективен договор, дури државата оди до таму што практично и немаме со кого да го подпишеме тој договор. Овој ден го одбележуваме во атмосфера на медиумско ослободување од било какви влијанија, порача министерот за отчетност и транспарентност Робет Поповски и го повтори ставот дека владата ќе ја продолжи политиката на немешање во работата на медиумите. Ќе направиме се што можеме да ги подобриме условите, стандардот на новинарите и медиумските работници, условите за работа, амбиентот во кој што работат, самите медиуми да бидат многу позајакнати финансиски, но и од аспект на поставеност внатрешна за да можат и тие да обезбедат и да промовираат уште по-квалитетно новинарство. Министерот за администрација Дамјан Манчевски пак изјави дека следниот период владата ќе се фокусира на реформи во Советот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни и медиумски услуги, како и во Македонската радиотелевизија, како национален радиодифузер, Советот за етика, Сдруженијето на новинарите, Самостојниот синдикат и Македонскиот институт за медиуми, преку соопштение информираа дека во првата половина од 2019 година бележат повеќе инциденти во кои што се повредени правата на новинарите и сите други медиумски работници. По повод 3. мај, светскиот ден на слобода на медиумите, своје видео објави и новинарот Томислав Кежаровски. Јас бев колатерална штета на партизираното новинарство, партизираните институции и судство, и лекција која требаше да ја научат сите оние кои размислуваа и зборуваа отворено, без цензура, а против режимот. Годинава светскиот ден на слобода на медиумите се одбележува под мотото Медиуми за демократија, новинарството и изборите во време на дезинформации. По тој повод одаваме усопште дека во време на се повеќе дезинформации, кои се огромна закана за демократијата, брзите, точни и навремени информации и натаму се главни предизвици за медиумите како коректор на власта.